почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани на Република Македонија. Скопје се претвара во див запад. Криминалот царува на улиците, граѓаните не се безбедни, а полицијата е неспособна да ги заштити. Видеото кое беше објавено на медиумите, а од кое се гледа како во Аеродром, една од најурбаните населби во Скопје, на фреквентна локација, неколку лица буквално претепуваат млад човек, нанесувајќи му животно загрозувачки повреди, е скандалозно и пример за неспособноста и неработењето на МВР. Ваквата бруталност по улиците на Скопје не го вознемирува само Оливер Спасовски и неговите соработници кои што се во коалиција со криминалот. Граѓаните се уплашени од криминалот. Поради неажурноста на Спасовски, граѓаните повеќе не се чувствуваат безбедно во нашата земја. Нема населено место во државата каде криминалот не е во пораст. Убиства, грабежи, палење на коли станаа, на жалост, наше секојдневие. И ништо од тоа не е разјаснето. Децата и возрасните ни гинат по улиците. Пред само недела дена припадник на МВР уби и запали човек, а од Спасовски нема никаква одговорност. Наместо да се зафати со зголемување на безбедноста во државата, Спасовски си тера кампања за промена на името. Граѓаните од Спасовски не очекуваат да оди по градовите и да агитира за референдумот. Граѓаните од него очекуваат да го намали криминалот, кој откако Социјалдемократскиот сојуз е на власт во државата, на жалост е во пораст. Граѓаните наместо живот добија смрт. Со оваа власт никој повеќе не се чувствува безбеден. Со оваа власт секој живот е загрозен. Токму затоа Социјалдемократскиот сојуз мора час поскоро да си замине. Република Македонија и нашите граѓани заслужуваат подобро. Ви благодарам.